Вие сте заедно со Македонија денес на телевизија 24. Ова е нашата утринска програма. Се дружиме секој работен ден со почеток во 8 часот и се некаде до 11 часот. Сега е веќе време да отвориме и нашата следна денешна тема, а мислам дека и вие веќе добро знаете, се радуваме секогаш кога во нашето студио имаме гости и представници од нашите пријатели Просветно дело. Издавачката куќа, местото каде што можете да најдете на вистина голем број на нешта, голем број на избор, на едиции, на нивни изданија, по кои што се посебни, препознатливи и луѓето веќе го знаат и го ценат нивниот квалитет и сето тоа што тие имаат да го понудат. А добро знаеме и дека следува месецот на празнување и месецот на подарување. Па секогаш добар избор е се нештата кои што ги има во Просветно дело, но нормално треба да се отиде, да се избере она што може би е најдобро за вас или за вашите најблиски. Секогаш и најмногу, тоа е говориме за она што Просветно дело го нуди за најмалите, па така ќе биде и денеска. Малку повеќе ќе се запознаеме со 3D изданијата на Просветно дело, а на оваа тема денеска во студиото разговарам со нашата драга Марија Богоевска. Марија, добри дојде за прв пат во нашето ново студио на Македонија денес. Добро ве најдов и навистина ми е драго. Студиото ви е прекрасно. Да, од сега се дружиме овдека во различни термини. Нашите гледачи знаат дека сте наши пријатели и редовни гости, а денеска си имаме и посебна убава тема и студиото ни го разубавувате како и секогаш. Ќе говориме малку повеќе за 3D едициите, но ајде најнапред да го прокоментираме оно што го кажав во најавата. Навистина овој таков месец подаруваме, сакаме да им подаруваме на најблиските, особено кога се тука празниците, но треба да го направиме и вистинскиот избор, а книгите и ваквите изданија, јас претпоставувам дека никогаш не може да бидат погрешен избор. Кој е твоето мислење на таа? Така, токму затоа и почнавме со она што може да им се подарува на најмаличките, бидејќи нели тие се оние кои што најмногу им се радуваат и на празниците, тие се оние кои што го очекуваат да домраси, кои што посакуваат ете. Може би да добијат и најубав подарок, токму затоа еве одлучивме овој месец да започнеме вака со едиција која што е посветена на најмалите и она што може да се подари, освен на класичното пакетче полно со чоколади и со бомбони. Еве, например, може би како некој добар подарок да биде едно од овие ексклузивни едиции на кои што децата на вистина се радуваат, бидејќи ние овие изданија 3D сликовници ги имаме веќе подолго време, да речем едно 5 до 6 години како се во нашите книжарници, на вистина си припечатувани и многу барани, токму затоа повторно одлучивме ве пред нова година да ги подсетиме сите гледачи, сите наши верни купувачи што може да подарат да биде интересно и необично, да не биде на класично новогодишно пакетче. Да, во секој случај дека се поинтересни, по невообичаени, како што и самата кажа, вие ги знаете реакциите на дечињата затоа што нели сте таму, сте во контакт со оние кои што доаѓаат да го пронедат најдоброто за нив во Просветно дело. Се разликуваат ли многу интересот и реакциите на дечињата кога ќе видат еден ваков тип на издание, тогаш кога ќе отворат книгата и нешто навистина пред нив во тридименсионална форма излегува? Како реагираат еве конкретно на ваков тип издание? Да, па, децата денес веќе се научени и предходно сме зборувале во нашите разговори, да очекуваат кога ќе допрат нешто во раце, од тоа нешто да излезе дали некоја слика, бидејќи се со таблетите и со мобилните телефони постојано во раце, токму кога ќе видат една ваква сликовница, за нив е многу необично, бидејќи тие од мале се научени на книга. И кога ќе отворат тоа со страници, исполнети со илустрации и текст. Меѓутоа, овие тридименсионални сликовници им се навистина интересни, снима навистина интересни реакции кај децата, како отвораат, има прозорчиња преку кои откриваат најразлични работи, дали станува збор за принцези, пирати, делфини, риби, се она што ги окружува, за на крајот од кога ќе ја прочитаат целата авантура, дали сами оние малку поголемите или со помош на родителите и бабите и дедовците да го добијат она изненадување, замокот, бродот или тракторот. Да, секогаш е убаво и претпоставувам дека ги радува најмалите. Просветно дело секогаш ги радува и нашите гледачи, како и секој нивно гостување, така и овој пат ги наградуваат нашите гледачи, односно сите вас кои што не следите пред малите екрани. Денеска доделуваме две награди, така? Две различни сликовници, така што ги отвораме телефонските линии, ги гледат испишени на екраните, оние двајца кои што ќе бидат најбрзи, ќе бидат и наградени. А ние малку подетално ќе проговориме за овие изданија, ајде да започнеме од оние кои што ќе ги доделиме впрочем. Едиција на мини класици, така, книга за джунглата е тука и тука е Црвенка, па нешто што издвојуваме денеска, па ајде малку подетално за каков тип на едиција станува збор. Така, значи последниве неколку години во Просветно дело, бидејќи забележавме дека и така децата се многу актуелни, не само кај децата, и кај родителите.
самите сликовниците од овој тип, кога се очекува да се направи нешто од самата сликовница, да излезе како што ние велиме приказната. Токму затоа ги донесовме и овие две последни мини сликовници. Станува збор за Црвенка и Книга за джунглата. Ова сезони е малку помалите дечиња, значи веќе од 3 години па нагоре, што можат да ги користат, бидејќи се и во помал формат, за да можат да ги држат со своите рачиња. Две класични приказни кои што веќе добро се познати на сите, Црвенкапа и Книга за джунглата, Авантурата за малиот Могли, повторни во овие две сликовници, како се оди од страна во страна и буквално излегува самата приказна. Долу е сместен текстот и секоја илустрација која што е во тридимензионална форма го следи текстот. Секогаш убаво кога илустрациите се тука, на подобар и поинтересен начин да го поддржат она кое што е напишано. Ние веќе го имаме и нашиот прв гледач, уште еднаш напоменувам, Книга на джунглата и Црвенка, па тоа се двете сликовници кои што се денешните награди. Добар ден за првиот гледач. Ало, добар ден. Добар ден, голем поздрав до вас. Со кого разговараме? Сања на телефон. Да, ви благодариме за тоа што го следите нашиот разговор. Ќе бидете добитник на подарокот од Просветно дело. Само накратко, дали до сега имате искуство со нивните изданија? Би дали ли накратко некој коментар околу на што може да се најде во Просветно дело? Па да, со оглед на тоа што има мало дете од 2 години, често купуваме нивни сликовници, изданија и прекрасни се, мислам, само напред и да продолжат овие 3D изданија се баш, да речам, поучни за децата, интересни за гледање. Ви благодариме многу и што не следите и забавите зборови. Дали ќе изберете што на што сакате да го добиете, Книга за джунглата или Црвенка, па би бил вашиот избор? Па може Книга за джунглата. Ви благодарам уште еднаш за јавувањето. Голем поздрав до вас. Комплетните информации се надевам ги оставивте во режијата и својот подарок ќе си го подигнете во продажните места на Просветно дело. Ете и коментарот на госпоѓата. 3D изданијата некако си имаат своје посебно место. Знаат да бидат и поинтересни и позначени, повпечатливи за оние кои што ги земаат во своите раце. Да, па секогаш тоа ни е и целта, како подобро на децата да им ги приближиме книгите од најмала возраст, не само со овие 3D изданија, туку и со сите оние звучни изданија кои што ги имаме. Еве, например, конкретно овде има едно издание кое што е комбинација помеѓу 3D и звучна сликовница, станува збор за Кралски срца и запатуваме со молња она што има омилено. И на момчињата и на девојчињата. Девојчињата во ова издание може да се дружат со своите омилени принцези Снежана, Малата Сирена и Аурора. Како што ја отвораат сликовницата, на секоја страница излегува 3D приказната, а меѓутоа има и песничка која што проследана со звуци може и да ја испеат. Исто тоа кога станува избори за момчињата, патуваме со молња, автомобилите кои што многу добро им се познати и кои што многу добро кои што сакаат да ги гледаат како анимиран филм, повторно ги отвораат и ги слушаат сите звуци на автомобилот, а текстот проследен повторно со 3D приказна. Да, сето тоа звучи интересно. Најубаво е кога човек ќе го земе во своите раце. Јас верувам дека на родителите им се допаѓаат сите овие нешта кои што можат да ги најдат кај вас и да го направат изборот за своите деца. Тие најдобро знаат што нивните деца сакаат, кои им се најинтересните приказни и ликови. Просветно дело е местото каде што навистина има голем избор. Секогаш кога ќе отидете кај нив, ќе бидете услужени на најдобар можен начин и ќе можете да го направите најдобриот избор. Го имам и следниот гледач на линија, тоа е последен кој што ќе биде награден во рамки на ова гостување на нашите пријатели од Просветно дело. Со кого разговараме? Ало, добро утро. Голем поздрав до вас, ве слушаме и со кого разговараме? Александра. Александра, би дали ли и вие накратко некој коментар, може би конкретно за нашата денешна тема 3D сликовници? Да, имаме купено. Супер се. Сега за нова година купивме и слагалици како книга, така за редење. И се е супер. Да. Драго ми е што различни нешта кои што ги сакате вие пред се и за вашите најмили можете да ги најдете во Просветно дело. Вие ја добивте денеска Црвенка, па исто како и за претходната гледачка важи ќе ја подигнете во продажните места на Просветно дело.
Уште еднаш поздрав до вас и ви благодариме што не следите. Ете уште една тема која што отвори гледачката, сликовници или книги кои што можете да се редат како сложувалки, тоа е нешто интересно, само накратко за што станува збор? Да, станува збор за книги посветени за оние најмалите, значи од најмала возраст кога веќе започнуваат да допираат со рачињата и се да ги интересира, тоа се меки сликовници кои што на секоја страна има сложувалка која што ја редат според ликот и според приказната. Да, бидејќи претходните за кои што ти објаснуваше изданија, споменавме дека се и музички на некој начин, има тука музика, може да се пее, може да се учи за музиката преку нив. Сметаш ли еве и ти лично дека можат навистина да допринесат, особено кои ние деца кои што имаат афинитети према музиката, нели да им биде уште поинтересно и нормално да допринесе на некој начин за пењето, за слухот, за она што се нарекува љубов кон музиката? Да, не само овие две сликовници, туку општо извучни сликовници кои што ги има кај нас и оние креативни сетови. Токму таа е целта, да ја развиеме креативноста кај детето и она кон што има децата афинитет, без разлика дали тоа е кон музиката, кон ликовната уметност, дали преку некој од нашите изданија да креираат, да создаваат сами своји креации или талентот, да го развиваат талентот за странски јазици преку сите оние звучни изданија за странските јазици. Токму ќе повторам, тоа е и целта, да се развие талентот кај детето од најмала возраст. Секој индивидуа за себе, секој има различни желби, различни афинитети, па затоа постојат и различни типови на изданија. Сонот на делфина. Делфинчето, како може би и омилено животно на голем број дечиња, интересна тема за да имаме едно вакво убаво издание, токму од просветно дело. За која возраст е конкретно ова издание и со што се карактеризира? Па веќе над 4 години. Особено интересно сонот на делфина не само затоа што повторно е 3D сликовница и повторно е интерактивна, туку и самата приказна е интересна, бидејќи станува збор за малото делфинче делфина кој што ги гледа сите поголеми делфини во јатото и сака да успее да плива најбрзо од сите нив. Секоја вечер сонува како таа најбргу плива и секој ден се повеќе и повеќе се внурнува во длабочините на океанот и токму успева во својот сон. И токму таа приказна посветена на најмалите е со таа цел да им докаже дека ако нешто сонуваат и ако вредно работат и се трудат, на крај ќе успеат и ќе го остварат својот сон. Меѓутоа и откако делфино успева да стане најбрз делфин во јатото, не престанува да сонува и токму на крајот се отвара и земјата во која што таа живее, сонувија во 3D форма за да биде приказната и уште поатрактивна и уште попривлечна за најмаличките. И убаво заокружена, се со цел нели да се стави акцент на она што треба да го прати како порака. Предпоставувам дека кога станува збор за вакви ликови, тука не би правеле подолба дали е намената за момчињата или девојчињата, намената за сите деца, така? Воопшто, намената е за сите деца, да. Да, гледаме во нашето студио она што може би највпечатливо од се што имаме на масите, со овие малку поголеми книги и сликовници. Волшебен свет на принцезите, гледаме таму еден прекрасен розев замок, пирати и фарма. Големи фигури, навистина, дури на моменти човек може би да си рече дека ова е само така ставено врз книгата, меѓутоа, ете, убаво функционираат и ова седни посебни изданија, малку поголеми, може би пософистицирани, за што станува збор. Ова се едни од најатрактивните изданија кај нас и веќе неколку години се едни од најбараните. Предпоставувам дека веќе на гледачите им се добро познати, меѓутоа ете повторно зоние млади и нови родители кои што не се запознаени, затоа повторно решивме да им ги представиме, бидејќи еве, како што напоминавме на почетокот на разговорот, доаѓаат празници, пакетчиња, подароци. Станува збор за една едиција од три книги водеч во авантури. Навистина овие три книги се голема авантура кога ќе се започнат со читање. Еве би почнало од Светот на принцезите. Нема девојче кое што не посакувало да биде принцеза и нема девојче кое што не се интересира што има во замуците, што има во чантата на принцезите, што облекуваат принцезите и какви прстени носат. Токму од почетокот на оваа книга, сите девојчиња ќе откријат каков е животот и каков е светот на принцезите. Преку прозорчиња кои ги отвораат, преку тридимензионални форми на кутии за накид во кои што принцезите го чуваат својот накид, преку повторно тридимензионални форми на чешли, на огледала, се разбира тука и поканата за балот принцот. Значи, како одат од страница во страница, го откриваат сето она што може да го најдат во замокот, за на крајот од целата сликовница да се отвори замокот, откако ќе го посетат замокот, на крајот добиваат и диплома дека станале принцези.
станале принцизи. Јас, како што кажа и сама да ти предпоставувам дека нема девојче кој што не сака малку подобро да влезе во светот на принцизите, еве еден убав начин за сето тоа е нешто што станува, секогаш кога ги отварате овие книги, одново се подеднакво интересни. Што е со другите приказни, може би, кои што се наменети повеќе за момчињата или сепак и тука не би го поделиле тоа така? Па, сепак не се делено и така зборуваме за момчињата, тие се тие кои што повеќе ги сакаат пиратите и кои што повеќе ги сакаат нивните авантури. А преку пиратот Парталко ќе откријат како е да се биде на еден пиратски брод, што се има на бродот. Од страница во страница како ги отвораат ковчезите на пиратите, ќе видат зошто пиратите го прават сето тоа, ќе видат како е да се живее на бродот, каде е кујната на бродот, што јадат пиратите, што носи капетанот Парталко под својата облека, дури да ѕирнат и низ дурбинот на капетанот, да видат, да научат зошто пиратите имаат папагали, зошто го имаат она црно пиратско знаме. Значи буквално од страница во страница, отворајќи ги прозорчињата, ќе влезат во една авантура за на крајот да дојдат на пиратскиот брод и повторно и тие, како и девојчињата, да добијат диплома дека се успешни пирати. И за момчињата, ете една убава и интересна приказна. Би рекле, може би, не, да, сосема да ги поделиме, но да, може да се каже дека ова е навистина нешто наменето повеќе за момчиња отколку за девојчиња и нормално обратно за моците и принцезите наменети за девојките. И уште едно нешто кое што го гледаме тука на масата, поврзано со фармата, што се можат дечињата да научат и да видат во ова издание кое говори за животот на фармата. Така, ова е веќе повеќе едно едукативно издание каде што и момчињата и девојчињата ќе можат да научат што е она што се наоѓа на фармата. Како се отвара првата страница, учат што е тоа фарма, кои животни се чуваат на фармата, што се може да се набере од овошје и зеленчук на фармата, меѓутоа и што се може да се направи од овошјето и зеленчукот кои што растат на фармата. Исто така, повторно преку тридимензионални форми, преку тридимензионални слики се отвара пита, се отвораат рецепти, се отвора целата фарма, конјушницата, за на крајот да дојдат и да ја отворат 3D фигурата на тракторот, нешто што може би најкарактеристично нели за една фарма. Да, нешто што го гледаме и денеска во нашето студио, благодарение на вас, како што реков, секогаш и ни го разубавувате студиото и ги давате овие прекрасни информации за нашите гледачи, да ги доближиме вашите изданија малку поблиску до вас. Уште еднаш потсетуваме оваа последна едиција за која говоревме, Водич во авантури, може би нешто најатрактивно и најприкладно токму за овие делови моменти од годината кога сакаме и да подариме новогодишни и божикни празници. Затоа тука некаде би можеле да дадеме и најава дека сепак и вашите цени ќе бидат прилагодени токму на овој период и дека следува и кај вас сезона на попусти. Така, празничната магија во просветно дело веќе започна. Од минатата недела започнати се попустите од 15 до 80% попуст на повеќе од 900 наслови, лиценцирани изданија, сликовници, сликовници со лепенки, романи, значи буквално 900 наслови во просветно дело на попуст од 15 до 80% ги покануваме сите гледачи, сите наши редовни читатели да дојдат во нашите книжарници, да си го одберат она што најмногу им се допаѓа, да подготват подароци за предстојните празници. Токму затоа го започнавме и попустот порано, за да можат после време да се подготват за престојните празници. Да, секој го планира својот семеен буџет, секој знае што е на кој што може да се го дозволи, затоа е најдобро да се дојде во продажните места на просветно дело, за на лице место да се уверат кој би бил нивниот избор. Навистина присутни сте на секаде, тоа мора да го кажам. Лесно е да ги најдете книжарниците на просветно дело, доколку може би за одредено место немате конкретна информација каде се наоѓаат книжарниците. Тука е секогаш интернетот, тука се социјалните мрежи, веб страниците каде што можете да ги најдете точните локации и контакт од продажните места на просветно дело. Уште по неколку зборови за да го заокружиме денешниот разговор. Интересно знае да биде тогаш кога едно дете зема 3D сликовница во рака и сака што побрзо да ги види сите форми и сите фигури, па тука можеби некогаш и се прескокнува текстот. Сака малку да позборуваме за улогата тука на родителот можеби, како треба да се пристапи кон овој тип на изданија, затоа што како што реков, љубопитството си го прави своето. Целта нормално не е на крајот се тоа да биде само прелистано и да представува само забава, ту
туку, да биде тука и едукативниот момент. Па кој би бил ете советот, како родителите направиле начин да им ги доближат овие изданија на своите деца? А, така, целта на сите овие 3D изданија не е само да се видат фигурите. А без текстот воопшто и самите фигури не значат толку. Токму текстот е тој кој што ги води децата до самата фигура. Бидејќи преку текстот треба да откриваат, ако ја пролистуваат само книгата за да дојдат до замокот, до тракторот или до бродот, воопшто нема да ја откријат приказната, бидејќи под секое прозорче има текст, токму за да треба детето кое што нели веќе описменето и може да чита да го прочита, или родителот да седне со оние помалите, па под прозорчињата да го дооткрие текстот, да ја дооткрие приказната. Тоа е целта една интеракција помеѓу родителот и детето, меѓутоа и децата кои што се веќе поголеми и самите читаат повеќе да се ангажираат, да се интересираат и да истражуваат преку самите изданија. Да бидат уште полјубопитни благодарение на овие прекрасни форми, фигури, сето тоа што во 3D димензија излегуваат изданијата. Веќе имате искуство околу овој период на годината, може ли да се каже дека на вистина во месец декември побарувачката во вашите продажни места и во вашите книжарници е поголема? Дали може да се каже дека македонскиот народ сака да подарува книга, сака да подарува вакви изданија и дека на вистина го бара сето тоа што вие го нудите во просветно дело? Да, па со годините на назад се докажало тоа дека книгата секогаш е најдобар подарок. Подарок, да. Бидејќи книгата секогаш останува, што и да се однесе, друго дали ќе се износи, дали ќе се изеде, книгата е таа што со години и години останува дома, барем и ние сме свесни книги што сме добивале за подарок, се уште ги чуваме дома, дури и од родителите, од бабите и дедовците имаме книги. И токму водени од тоа искуство, луѓето секогаш подаруваат книги. Особено, дури ни е многу драго што во последно време за родендените на најмалите подаруваат книги и за новогодишните празници, пакетчињата ги подготвуваат со книги. Без разлика дали во нив ставиле чоколади или нешто останато благо, мора да има некоја книга, сликовница или некое друго издание. А за возрастните веќе знаеме, тие се тие што секогаш не само за овој празник и за останатите празници, најдобар изборот кога се одбира книга. Има ли одредени изданија кои што очекувате да бидат во поголема барани во споредба со останатите, токму сега во овој предпразничен период? Постојат ли ете такви изданија кои што секогаш знаете дека купувачите ги сакаат, или може би такви кои што во моментот се доста актуелни и очекувате па и сега за време на попустите и пред новогодишните периоди и празници да бидат најмногу барани од читателите? Овој период сега кај децата нели повторно актуелни за девојчињата принцезите, за момчињата суперхероите и ликовите, она е тоа што тие го бараат како сликовници. Ќе ги споменам повторно 3D сликовниците, звучните сликовници, тоа е она што најмногу се бара како подарок за децата. Имаме посебна едиција посветена на нова година, во некои од нашите следни гостувања овде ќе ја представиме и таа едиција, бидејќи е буквално со 3D звучни сликовници, боенки со пополнувалки и решавалки, посветена на тој празник на кој што дечињата најмногу му се радуваат заради Елката и Дедо Мраз. Значи, повторно, ите, таа едиција пред празниците секогаш е најбарана, дополнета е сега со многу нови изданија, а за возрастните се разбира, тие веќе добро се запознаени со нашата белетристика и со она што ние им го нудиме како румани, така што си доаѓаат и се го одбираат оној наслов кој што им омилен или кој што го немаат прочитано. Да, јас со нетрпение ќе очекувам и другите изданија подетално да ги представуваме. Тоа ќе биде во рамки на вашите следни гостувања во Македонија. Денес е една најава за гледачите. Оваа недела повторно се дружиме со вас и во четврток ќе бидете дел од Македонија денес. Ми преостанува да ти се заблагодарам за убавиот начин на кој што и овие изданија денес кани ги представи. Уште еднаш ги потсетуваме гледачите да ги искористат попустите и се гледаме повторно со некој од вашиот тим во Македонија денес. Благодарам за поканата, навистина уживам во вашето друштво. Тоа беше Марија Богуевска, која што е дел од тимот на нашите пријатели Просветно дело. Секогаш позитивни, секогаш со супер изданија и супер понуда, која што ја представуваме во Македонија денес и нормално наградите кои што се наменети за вас, нашите гледачи. Го заокружуваме и овој разговор. За кратко следува и спортот. Сето она што е актуелно и важно на спортската сцена во Македонија, а и на меѓународната спортска сцена. Затоа не го менувајте каналот, бидете докрај заедно со Македонија денес.